Во однос на претседателот Заев има големи заслуги во партијата. Понатаму низ неговата работа како претседател на владата, поважно, партијата или поединецот? Внесувајќи ја државата во НАТО, направи уште еден голем исчекор во насока на стабилизација на државата. Ајде, вака ќе го поставам. Кога ќе пораснете, сакате ли да бидете Заев? Сега, колку имам секунди да одговорам? Дајте ми за 10 секунди, еднашка дајте ми. Многу, многу кратко. Знаете како еден мој уредник пред десетина години ми викаше: „Ландов, ти ако не знаеш да ми кажеш се во една минута во прилог, џабе јас да ти дадам тебе и 5 минути.“ Јас ви давам 15 секунди. Ако може барем една минута да одговорам. Апсолутно, имајќи го тоа во предвид, претседателот, поранешниот претседател Заев има големи заслуги во СДСМ и во македонското политичко општество. И ви давам, еве имате уште време, не ми го одговоривте прашањето. Дали кога ќе пораснете сакате да бидете Заев? Не, зошто да бидам? Многу го фалите. Веројатно, вие го фалам затоа што со тоа кое што го направил за државата. Ви викаат дека, дечко, сите мои пријатели, чесни СДС-овци, се срамат од Заев. Сигурен сум дека и ти само вака збориш лицемерно. Јас го кажав моето мислење во однос на претседателот, на поранешниот претседател на А може би е уште, не сме сигурни. А мислам дека времето како ќе одминува, придобивките кои што ги донесе Зоран Заев на Македонија ќе бидат се поголеми. Кој повеќе ви се допаѓа, Заев или Венко? Како